Музеот на град Виница е археолошки и историски. Во музеот работат тројца археолози. Комплексно е да се опише еден работен ден на археолог, затоа што освен утринското кафе и кратките состаноци, остатокот од работниот ден е секогаш поинаков и непредвидлив. Музеот на град Виница е замислен како галерија за ранохристијанските теракотни релефи од Виничкото кале и поради оваа колекција предизвикува голем интерес меѓу посетителите. Едукативната дејност е составен дел од работните обврски на археолозите, а освен со деца, се практикува и со возрасни. Кога не се на терен, археолозите работат на материјалот од ископувањата. Во музеот на град Виница се практикува вклучување на студенти по археологија, како и невработени археолози при овие активности. Иако најголемо уживање за секој археолог е теренската работа, сепак најголем дел од времето се поминува во кабинетска обработка на материјалот. Практикувајќи нова музејска теорија, една од целите на археолошката работа, освен формулирање на основните идеи за минатото и негово материализирање, е и создавање на критички мислители од посетителите, насочувајќи ги да размислуваат за една тема која долго време се задржала како една од најфасцинантните – археологијата. Во еден археолошки ден, вообичаено археолозите ископуваат, некои тражуваат во музеи, а некои пишуваат текстови. Ние овој археолошки ден решивме да го искористиме со правење и собирање прилози за денот на археологијата, така да наместо да истражуваме и да пишуваме текстови, ние интервјуиравме други археолози и ни беше забавно. На тој начин, у ствари, го обележуваме денот на археологијата. Нека ви е чест. Моето име е Ирена Колиштарковска-Настева, работам како археолог и тоа археолог за преисторија, поточно во Музеот на Македонија во Скопје. Работам веќе повеќе од 20 години на проблематиката за преисторија, односно истражувам на археолошки локалитети кои што се од периодот на неолитот и енеолитот, но тоа не значи дека не работам и периоди до средниот век, бидејќи сепак имам диплома како археолог, а низ животот станав стручно лице во сферата на преисторијата. Во поново време работам на истражување на еден локалитет кој што се вика Свети Атанасий, кое име го доби од црквичка која што е наместена точно на врвот од поставена на врвот од локалитетот, кој што е од периодот на енеолитот, односно 4000 години пред нашата ера. Го установивме локалитетот со спонтани обработки на земјата од населението кое што живее во непосредна близина и откривме дека станува збор за светилиште, кое што е токму од овој период, од население кое што живее во непосредна близина и го користи овој локалитет за да ги поставува своите предмети, најдраги кои што им се во куќата, да ги поставува на местото на светилиштето со желба за подобар живот, плодна земја, добро породување, бидејќи на самиот локалитет со истражувањата ги откриваме предметите како што се
фигурини, повеќето женски, но не значи дека нема и машки фигурини. За прв пат од овој период многу почесто откриваме и ликови од машки фигурини. Потоа откриваме жртвеничиња кои што се изработени од теракота. Всушност сите предмети се изработени од теракота и многу помалку од камен. Тоа би биле алатки, од коска се обработени исто алатки кои што им биле потребни за секојдневниот живот. Предметите што ги наоѓаме се поставени на одредени платоа кои што гледаат на искрај сонцето, каде што го поздравуваат денот, или пак на зајди сонцето, каде што ги поставувале платоата кога денот заоѓа и кога им треба секако некоја нова желба со некои убави мисли да им се заврши денот. Вако отприлике е мојата работа, а еден мој археолошки ден е кога тргнувам од селото. Обично се сместуваме цела археолошка екипа во селото во непосредна близина. Тоа село се вика село Спанчево. Тргнува екипата со одредени возила, пешки, со сите алати ги носиме со нас. Алатките ни се копачи, мали копачиња, метли, четки, апарати, теодолити, и со сите тие нешта ние го забележуваме денот, го чистиме теренот и сме пресрекни кога ќе најдеме од јадро, од такви мали платоа во кои што се сместени и поместени такви наоѓи. Потоа со големо внимание ја чистиме земјата и доаѓаме до артефакти кои што се за нас многу битни, и потоа правиме споредба, аналогии со околните наоѓалишта, кои села околу наоколу имаат слични наоѓи, односно од периодот на енеолитот. Така да до крајот на денот ги правиме последните анализи со фотографирање на секој од тие фрагменти, влегува во нашата картотека и тогаш ги класифицираме каде одат, например, садовите, каде одат жртвените предметчиња, артефакти, каде одат фигуринките и така натака. И низ анализата доаѓаме до некои заклучоци, дали тоа се комуникации со источната страна, во случај бидејќи работиме на во источниот дел од Македонија. Јас сум Лилјана Шаламанов-Коробар, работам во Музеј на Македонија, инаку имам магистрирано на тема на палеолитот во Македонија. Проектите не се одвиваат континуирано секоја година, меѓутоа минатата година бевме, оваа година, тоа е некаде веќе пета година поред како неконтинуирано работиме, 1999. Инаку се сместуваме на 25 км од локалитетот, тоа е пештера, која се вика Голема Пешт и се наоѓа во близина на село Зунје, на 65 км од Скопје. И еден работен ден не ни трае 8 часа, трае многу подолго. Користиме агрегат за осветлување, нормално за не можеме да гледаме во пештерата, иако е таа едноставна 37 метар е долга, широка 18,5 метра. Работиме на неколку сонди во неа. Се работи на некој, методологијата е специфична, питава на 5 сантиметри, се исцртува секоја основа, на крај нормално стратиграфскиот профил, до сега сме стигнати до 2,5 метра длабочина, се претпоставува дека е заполнета некаде околу 5 до 8 метри. Еден наш ден трае, како што реков, долго, затоа што ни е потребно и да ги пренесеме седиментите на сито, се она што не се види во пештерата, се оди на водено сеење заради микрофауна и тоа ја успорува работата, и стартувањето ја успорува работата. Нормално се води дневник, сите материјали одат во посебни кесички со посебни сигнатури, така што временски на вистина ни е малку 8 часа да ги поминеме. Со археологија се занимавам веќе 20-тина и повеќе години. Инаку потекнувам од Сирмиум, Семска Митровица, локалитет таму пораснав и сето време гледав како се работи во новиот град, врз стариот град Сирмиум. И од дете ја сакав археологијата. И таа љубав, ете така,
продолжи по натаму и професионална работа ми е. Се определив за палеолит затоа што во Македонија до сега никој не го работел, ми беше едноставно еден голем предизвик, многу си знамачив, одејќи по други земји, поради литература, обука и на терен и во самиот материјал. Така што ова искуство сакав да го пренесам на многу деца, меѓутоа дел од нив не се вработија, така да се уште нема уште еден човек кој би можел да продолжи со теренска работа, со научната работа. Едноставно тешко е поради тоа што регионите во кои што се наоѓаат пештерите се неусловни и се смета дека е малку по-специфичен начин на работење, по-тежок во однос на другите подоснежните периоди. Најверојатно поради тоа нема голем интерес. А се надевам дека барем во следниве 5-6 години ќе се најдат барем една до две особи кои ќе се заинтересираат и кои ќе продолжат во Франција или во, не знам, некои престижни европски градови каде што би можеле да добијат соодветна обука, не да се мачат како јас во соседните земји, кај што беше најблиску и нормално најефтино. Јас сум Дончо Си, археолог. Ние не вработените на оце друг ден. Или становаме са бајни ше прави цел ден, или ако имаме срека да поработим на друго место моментално. Тука сме музе, барем јас, конзервирам камни, споменици, тоа е тоа. И меѓу време си работиме приватно, кој работи на магистарски, кој работи на други проекти, неврзани со археологија или со археологија на секој на различна тема, си го работи тоа што може да работи или не. Зашто се занимавам со археологија? Па од секогаш сум сакал историја, на сотек на време историјата ја разликов како пишани по она што има извори и делот што нема извор, т.е. што можеш да дознаеш и да склопиш без да прочиташ нешто. Тоа дел одеше археологијата, поточно праисториската археологија и некако толкам одвече натака малце по малце, не дека нешто сања, пошто дете да видам археолог, но малце по малце со тек на време односен во тој правец. Јас сум Бојан Трпчевски од Сдруженијето Археологика. Ние, нашето здружение, реши за Светскиот ден на археологијата да направи едно кратко документарно филмче, каде што ќе се види каква е работата нели на терен и да се видат колегиве што работа. Значи, како, што е работата на еден археолог кога ќе излезе на терен. Моментално се наоѓаме на локација, локалитет Скупи, на југоисточната некропола, каде што се вршат заштитни ископувања во организација на музеј на град Скопје, каде што главен раководител е Ленче Јованова, значи кустос од музеј на град Скопје. Овде е претежно некрополата, значи погребувањата се од први до средина негде на 4 век од наша ера, значи пред да се појави христијанството. Така да можете да погледате некои видови на погребувања. Еве моментално се наоѓаме на античката улица, каде што, која што води кон Скупи, нели нормално во тоа време некрополите се надвор од градот и се од двете страни на улицата. Еве неколку колеги веќе, мислам овде екипата е малце поголема, бидејќи локалитетот и некрополова е доста обемно. Можеме да забележиме еве некои колеги како работат, па ја би сакал да ги изненадиме малце и да кажат нешто повеќе за околу нивниот ден, како поминува. Ево, моментално најблиску ни е колегата Владимир. Здраво, Егна. Здраво, јас сум Владимир Велковски. Моментално се наоѓаме пред еден гроб со кремација. Мојата работа во моментов е да ги заведам сите наоди кои што се откриени во овој гроб. Тоа е уствари еден вид само контрола на предметите кои што ги наоѓаме, бидејќи оваа некропола, овој фрагмент практично од некрополата достигнува дури фантастична бројка од 5000 грова, така да мора да имаме некаков детална документација, некаква детална документација и контрола врз истите.
нормално при истражувањата и откривањата од гробовите, ние имаме и претходен пристап, различен пристап. Прво имаме еден детален опис, па потоа фотографирање, односно фотодокументација, па цртање и стартување техничка документација и опишување. Значи, со овај гроб е завршена документацијата во моментов, така да, бидејќи работиме на повеќе локации на некрополата, овде сме при крај, а кај колегата Благоја треба да се упатам на таа страна, и бидејќи тој и работи во една исклучително добра ситуација, во една работи еден гроб со циста, кој е вкопан во меморија, така да одам да завршам техничката документација во тој дел. Поздрав од мене, пријатно. Ево ова да погледнете само, да видите овие каменеви блокови. Значи, ова беше, ова е веќе истражен дел, каде што имаше голем број на погребувања. А овие камени блокови ги одредуваат мегите, значи гробните парцели. Сега моментално чистиме информации. Ова е детско, ова е каисто така дете. Предходно, значи, може да погледате дека се работи со кремации се и чистени. Може да видиш дека не е лагано, тоа е слабо. Имаме тенди, чадори, супер дружба. Не ни е толку жешко, нели? Одлично. Ако е надвор, от... на 50 степена, супер сме. Јами што ги пронајдовме на Мадаречеве 15 некрополата. Еве. Што вика Миша да речеме 15. Ние видите дека доле има некои остатоци од инхумација. Од погребување со инхумација. Еве, исто така и антрополозите се составен дел од нашата екипа. Може да видите овде како се средува и се документира остеолошкиот материјал. Или како се чисти. Thank you.
239. Uvet. Ja mi kažete da nema što se budete se. Наоѓаме на Зајчев рид, метеоролошката станица во Скопје, каде што имаме добар поглед на југоисточната некропола, на градот, на античкиот град Скопје. Еве можете да погледнете целата парцела. Еве гледате како се парцелите овде, сегде е истражувано и гробиштата водат до позади Систина. Значи ова е болницата, ова голема црвена зграда, болницата. Така да негде до таму може уште понатаму. Тоа се уште не е то утврдено докаде е конечната граница на некрополата, но таму веќе се разречуваат погребувањата и е малку скромен гроб, како се понечуваат од града. Може да се видиме овде на сите овие парцели, се веќе изработени, каде што е бензинската, овде има исто некој сервис за коли, мотенинските игралишта, ова се се, или што се веќе истражени и изградени. Тоа е свет дел од Скопската југоисточна некропола.